Старите гробови во Виничко раскажуваат приказни стари над 12 века. Последните истражувања на локалитетот Коколов рит открија осум гробови кои потекнуваат од четвртиот век, односно од римскиот период. На просторот на источната тераса на која што истражувавме оваа година, во римските кремации од четвртиот век, имаме голем број на керамички садови, од кои повеќето се и целосни, од неколку кремации. Така, на пример, во една кремација имавме 10 откриени садови кои што можат целосно да се реконструираат. Од нив три беа целосни, значи тие се зачувани во нивната оригинална форма. Карактеристична за овие гробови е пронајдената керамика, типична за четвртиот и петиот век пред нашата ера, уште позната и како сива македонска керамика. Овој тип на керамика порано се сметаше како луксузна керамика, значи доста е убава, декорирана со печати. Се среќава и на локалитетот Горица во близина на Виница, значи, кој што е истражуван 1981 година. Таа керамика е пронајдена во населбински слој и е слична со оваа тука што ја пронаоѓаме. Локалитетот Коколов рит кај Виница се покажа како исклучително комплексен локалитет. Интензивните истражувања овде почнаа во 2011 година и тогаш се мислеше дека се работи за праисториска некропола. Сепак, континуираните истражувања на виделина изнесоа повеќе хоризонти на користење на овој простор, почнувајќи од раното бронзено време од третиот милениум пред нашата ера, па се до сега истражениот четврти век од нашата ера. Веројатно е дека приказната за Коколов рит не завршува тука, но евентуалното постоење на докази за подоцнежен континуитет на користењето на овој простор треба да се утврдуваат во некои идни истражувања.